Поскапувањата не ставија на диета. Статистички земено, доколку лани сме купувале 7 килограми месо за еден месец, сега купуваме 6. Тоа не е точно. Пола Македонија на 8 септември ја нападна Грчка. Ги нападна грчките плажи. Полни кафани. Така, играт, пијат, се веселат. Полни казина, полни обложувалници. Еве да те прашам нешто. Дали си слушнал ти некое казино да се затвори? Е, не сум слушнал. Е, па значи народ има пари за провод и за казина, а ти ме гнявиш тука за некакво месо ми кажуваш. Ама видете, господи, истражувањата велат дека половина од граѓаните трошат дури 90% од својата плата на храна. Па и тоа не е точно. Ај и да е така, пола од тие граѓани живеат на висока нога. Тука најзажалени у Македонија се пензионерите. Ама скапотијава за нив може да делува и добро. Ке се стават на диета, значи нема да јадат месо, нема да имат холестерол, нема да имат мозочни удари, нема да имат срцеви удари, здравјенцето пред се. А вие каде работите? У влада, по што? Па ништо. Европската унија треба поскоро да се отвори за проширување, рече фон дер Лајен. Служи да ти кажам, додека гори Украина, европејците ќе не молат да се зачлениме у нивниот клуб. Ја да ти кажам, само се секирам за пола Македонија дека ќе жали што треба да се раздели од Белград и од Москва. Ај чао!